според мене два момента се битни. Едниот е секако зголеменото темпо на нови вработувања, како во ЈП за шумарство, за шуми, како во здравство, во јавна администрација. Нели се некој предзнак за припрема за изборниот циклус. Дали ќе биде само претседателски или ќе биде и предвремени парламентарни, тоа треба да видиме. Но во секој случај, пред секој изборен циклус имаме вака еден бран на вработувања, него што е, за жал, најбитно е што и општествената свест и јавноста некако реагира позитивно кон ова зголемено темпо на јавни вработувања, што според мене се остатоци, нели, и од бившиот систем. Затоа што секое зголемување на јавната администрација нас као граѓани не оптеретува преку даночниот систем. И, за жал, политичарите тој факт на нереакција на јавноста, на зголемена администрација и зголемени давачки преку плати на јавната администрација, државната администрација и така натаму, неретко граѓаните, а и медиумите благонаклоно гледаат кон тоа, а после сите се буниме дека опфаќањата во државниот буџет се многу големи за оваа ставка. А економски е неиздржливо. Вие во забавена економија, каде што само некои гранки покажуваат пораст, вие дополнително да го оптоварувате буџетот, секако дека економски не е исплатливо.